и кај тие вика има некој pecking order, Да. кој прв ќе клюнка по храната, како вика, се клюнкаат у фаца едни со други вика. Таа кокошка што најмалце ќе ја напаѓаат, Таа е главната. таа е заебаната, као никој не ќе кога те заклюнка не кеш да не враќам. За не ми врати. И као тука се гледа кој најмалце е клюкан, тој е главниот, никој не ќе го нападне. Не знам зашто, ама кај мајмуните стално има еден лидер и правеле некој ресерч, го зимаат и го вадат од племето или што и да се мајмуни. Фамилии живеат тие. Extended families. Да, го вадат папата, главниот. Неред, војни, се јадат, се колјат, не се знае кој пие, кој плаќа. Се establish нов лидер, Од мамир. ордер, го вадат и тој. Хаос, така. Не може да функционира без хиерархија таму вика. И статус со доминација, кој е најсилниот, кој е најспособниот, молим лепо, Па исто само сме така. и ние. Па бен порано. Сега ајде, можеме? Прво, зашо по-челенджинг си го избрав ова нешто што не знам, за да се предизвикам, да пробам. Business as usual. Да, и нели ти кажав јас psychology of social status дека не знам како ми фати око. Ги гледа, викам кој да спремам след. Да не е предавачот некоја фаца. Не, немам појма кој. А испадна со Крис Вилиамсон дека се знае, бил кај него на подкаст. Asian. Бате. Аха. American Asian. Океј. Што после се смееше од предавањево направил 23andMe зашо е посвоен у дом, па армии, па таква бате и не татко му не го знаел никогаш. И Сам не знае колку постои Asian. И 23andMe правил. Да бе, за да... Да, и се заебавал со некој другар на коледж, нешто. На Yale има завршил. И сомбреро става, look at me, I'm a Mexican. Hey bro, that's not culturally appropriate. И ка, seriously, you? Nah, just kidding. Кај се смееле нешто. И кај ја соблеков овакво, моја капата. Години покасно вика направив 23andMe, му пишал. Слушај, ти текнува тогаш 40 нешто посто Мексика на сент. Ајде! Така да, it was appropriate. Ајде! И Јако бе. да, и што ти зборев за бата? Аха, Ние тука кој знае што сме бе. Египет, Турција. Турци па ти. Ние тако за ние сме, 500 да. години, шо да Да. сме тука? Да. Ќе видим пола другари ти личат на Турција. Црни со бркови. Крос турчин. Турски, руски турчин. Јас сум некој словенски таму, немам Ти тука си, ништо. да. Ја од Словенија Јас сум таму бегам. руски турчин. Многу турци има со светли очи. Да? Да. Светлите очи не ме прават не турчин. Па по славик те прават некако ние. Не знам, јас некако Се осеќаш турски? руски турчин. Ама и у странство често, например, Стварно? да, си мисла дека сум турчин, русин, нешто такво. Нема вез. Не може. Мене пробав да смислам за мене вакво што у Македонија си мислеле некој дека славик, сум странец, да. Си некој славик. И гледајќи низ курсеви, не знам зашто ми фати око ова. Мислев прво дека е psychology of social status као зашто луѓето бркаат статус, зашто луѓето, ама мислев од аспект на материјализам. Така го сватив Аха. на прва, кога го прочитав. Социјален статус, Пари, материјално, Да. имот, ова, она. До негде сум бил управо, не дека не, ама не е баш тоа, него е многу подобро тоа што мислев. И почнувајќи да се спремам, го барам курсот и ми искача пред него Джордан Питерсон How to Improve Your Life. И аха, тој 100% следен ќе го правам. аха, И викам, тоа е понов. понов. Тој не беше. Да, па не го Тој е знаев, понов. тој е Апланов. Да. И го гледам, викам. И сега знаеш како си викам овај многу ми се познати работи, а многу полесно ќе ми биде да го спремам и викам заради тоа не може да го. Ака избегам сам. И кликање на ова. И у непозната тема, не знам ништо. Океј. Еволуција, ово, она. Сега и лош студент, лош ученик сум бил у младоста, така да.
доста и работи. Значи имаш и 100 тоа пати си курсот. викам, Томела сигурно го знае. Мене ми е као evolutionary некои работи. Али да, и многу логика. Да, има, многу е она сеопфатен. Да си даде као За backstory, се. основа, Да. Само за foundation. Envy има цел чаптер. Од саат време. Завист. Envy? Е тоа завис, Така. завидливост како ќе го преведеме, Така, па да. натаму ќе дојде. Да. И добро, и пуштам, и многу интересно. Онака едва и чекав да го гледам, многу интересно, стварно забавно. И испод саат време немаше овој предавање, маме мој. Толку себе, да. Обе саат и 20, саат и пол. 9 сата, мислам целото, 8 и 59. 6 по сат и пол, да. Ама траат. Толку беа 6? 6, нешто под 9, со осмица напред, ама траат. И добро, и викам, ајде, и сега тргнавме по патот. И уствари, статус, social, психологија на социјален статус почиња од назад, од светот. Немало ова што ние денес како си го замисляме за статус. Од прв човек. Ракчиња. Баш од Од ракчиња. атом, како и да е. Да. И уствари, еволуцијата, се што ја интересира, за да, како тело да ја замислиме evolution, или еволуција, ја интересира репродуцирање на луѓе. Само на тој начин може да еволуираме Да. и таа да обстои. да. И за да обстои еволуцијата како тело, ние мораме да правиме нови од нас, и тие да прават нови и да се репродуцираме. Evolution е само byproduct на На нашето репродуцирање. На И the name of the game е репродукција. да. Толку се што правиме, се, тоа е тоа. Да се репродуктира. Уште во раните денови на човештвото луѓето сакале да остварат статус затоа што водело до репродуктивни бенефити. Што поголем статус имаш, тоа имаш поголеми шанси да бираш, односно повеќе избор за мейтинг, за спарување. Парење, да. Со тоа, нели, да квалитет на дете си бираш каков сакаш да ти е наследник. Главните три работи што морале тие да ги безбедат се храна, дом и да се репродуцираат. И у праисториско време само тоа ги интересира. Толку да спијат, да не ги изеде нешто, храна да преживеат, Кој секој друго животно? да се репродуцираат. Сега, еволуција да не ја интересира толку многу ние да преживееме и да останеме живи долго како човек, како индивидуа, туку доволно долго да издржиш додека не се репродуцираш. Тоа репродукт, толку после не ја интересираш. После Да. заврши работа, да. Толку, on to the next one. Нема ни потреба од adaptation. Нема, крај. Тука ти завршува Да. улогата на овој свет. Си се репродуцирал, чао. И Буквално. за тоа полека се распаѓаш. Мгм. Да. Од моментот на После има и репродукција. статистики со Понатака е возрасти, со распаѓање. чуда, со све, ќе навлеземе, али премногу има логика вака кој ќе ги гледаш работи. Сега, таа сака да живее доволно долго за да се репродуцираш, за разлика од човекот, што сака да живее доволно долго, for the sake да си живееш што подолго на планетата. Да. И има едно косење тука, risk taking ability, способноста за превземање на ризици кај човекот. Еволуцијата баш и не ја одговара тоа, ама е нели ризик, high risk, high reward. Доколку ти ризикуваш и одиш пример по подлог пат да уловиш можеби поголем плен што ќе донесе повеќе месо и ќе не треба да си иде толку често на лов, е ризик да не го најдеш, е ризик да одиш подалеку да умреш нели попатно, али па наградата нели е повеќе месо и повеќе храна за сите. А од друга па страна и те прави по кај жениве у племето повисок дека си статус. подобар статус добиваш. А од друга страна па човекот што не ќе да е толку риск да превзема ризици у модерно време, не оди по планини, не вози мотори, знаеш, опасни работи, све ограниците на безбедноста, не сака да искача толку од дома, не сака јавно да се exposure да има јавен или срам да доживее или слично. Тако вика може ти го и до 100 години, ама секад ќе биде сам дома и нема биде атрактивен, уствари риск тейкинг е зашто си поатрактивен за спротивниот пол. Зашто
со голем ризик, нели, и голема награда, автоматски поголем статус, автоматски си попривлечен. А овие, што овој муфлюс дома седи, ништо не прави, разбираш, безбедно, 4 ѕида, устаклено звоно и кај жени не си нешто привлечен. И тој ќе живее може 80-90-100, ама нема да се репродуцира и нема да си ја заврши работата за која е на овој свет. Сега, risk-taking е лошо за индивидуата, добро за гените. Нели, како што кажав. А гените, уствари, се еволуцијата. Да, тоа ќе кажав ја, целава тема бара во мислите да си нон-стоп од контекст на индивидуа во контекст на поимот еволуција на колектив. Да. Што значи на колективно ниво, што значи на индивидуално ниво. И нон-стоп у една реченица Се 3 шалта. пути може да прошалташ ова каков ефект има тука, како и навидум спротивни заклучоци може да имаат двете ствари, Да. ама единката во склоп на колективот едно значи, колективот во склопот на ине И затоа бараме некој нон-стоп баланс. бара овој, да. Ама и ние баланс бараме. Да. By the way, батево што е тазе PhD, Лани, на Yale, и он вика, за разлика од други предавања, од кои јас зимав примери, вика, за да пишувам PhD, моите ресерчи се многу свежи. Не се од 80-тите од ова, него се 2010-ти навака. Аха. Има и од модерни, од 2019-2020 ресерч. И податоци на баш свежи и блиски до нас. Не како ние, 80-та година, тоаш не се прави. Така да, статус е ресурс реален исто како и водата и воздухот. Често луѓе знаат да потрошат материјални добра у модерно време за да подобрат статус. Најпрост пример, сигурно и тебе ти дое, инфлуенсери што купуваат followers. Озира не ми ни дое. Не ти дое, лелек само што кажа, мене прво тоа ми дое, човеч. Вика зошто би го направиле тоа, затоа што за разлика од било кое време, моментов, некаква си тип на мерливост на статус, не дека е end all be all, некаков тип на мерка се followers. Конечно, вика, може окативно да видиме пример преку податок, тој има толку followers. Толку сум out of this, тоа ми е онака као... Абе да, нема врска. Да, Ама у модерниот време и оно и милион followers, а? Пример. јасно. Ова се јамитек. У Индонезија Рики има еден другар, ајде не го именувам, не е битно, фудбалер е од Балканов. И е многу популарен таму. И сакал некоја девојка, италијанка, да ја нападне, не да ја нападне, него да ја се удвара. И ми вика, што мислиш ти, братот, која и пиша со 1,2 м, која виде таа, дали нема да му врати? Истиот вика стај го, некој има 10.000 followers, фудбалер во Индонезија што игра. Стварно? Италијанката со 2 милиони followers нема да му врати, вика манекенката од Милан. Ау. Овој пример ми текна кога го кажа оно ова, дека мерката за followers и јас како тебе бев, како да... И вика, замислион сега 1,2 м, го гледа Мерцедес, Милано, облеки, бахати, се мојот- поклапа. У мојот свет кога се правило тоа не постоеше Да, ова, јасно бе, да. а сега ова е Како- леле. Не е битно ни името, презимето, ни како изгледаш. Одма те чешлата, 1,2, е некој нешто. Ќе му врата. Толку не ми ни било фактор, затоа што ја моето удварање и немало се. тоа, морало би да Јас сум завршил работа и репродуктивно и све у време кога тоа не постоело. Точно. Ама сега леле стварно Да бе? дури и да некоја свесно знае и е по длабока личност, да речеме, дури и да е девојката по вистински морални вредности да оценува, пак и е неизбежен фактор тоа, пак и е премногу е in your face. Првото отварање, ама самите очи одат. Да, несвесно дури ќе и се направи некаква мерка. Знаеш ли зашто? Зашто целава заебанција со ова предавањево
е 80% подсвесно. Да. Имаше на оние, нели, кога се Тоа ќе појавуваат, кажев. она моментот со ајсбергот, Да. сликата ја имаш. Па тоа ќе кажев наредно. 20% conscience, со 80%. Она ќе треба толку многу свесност да уклучи за да не биде на база на само таа Ова е бројка. некој нешто. Тоа е и доаѓа и после да си каже не бе чекај за ова ништо не значи окей ајде ја ќе би и сега да почне да мери статус по други критериуми. Точно. Ама тоа бара свесност. Затоа што ова Многу време повеќе во затоа кое- што е во кое живееме денеска е единственото време кај што луѓето се познати затоа што се познати. Ким Кардашијан, Да. за што е, не знаеме за што е позната уште. Така, Да, ти имamo зебано ден. у единствено модерно, односно у нашава ера кај што живееме, можеш да бидеш познат затоа што си Да. познат. Да. Famous for being famous. And nobody knows why, вика. But they just are. И вика, доаѓаме до таков судир на па не интереси, ама како да кажам, да луѓе бараат од тие луѓе што имаат лупа милион followers, затоа што може да изеде 100 хот дога во една минута. И сега од И него тој бараш на life некој advice. начин да е influential person, зашто има милион followers. И што и да постира, тој милион луѓе ќе го видат. Не е малце, некаков тип на инфлуенс имаш. Не може тие луѓе вика да елаборира за Русија, Украина војната вика. Да. А го прават тоа. А го прават. А го прават тоа. Затоа што мислат дека се обврзани, дека им е обврска. Као, мене милион луѓе, треба јас да давам мислење на оваа општа тема, дали сум ваму или ваму, американците или за русите. И зборат некогаш, што вика out of their asses, појма немаат, завзима страна, најчесто кај што е стадото и западниот свет кај што има бенефит. Единствено време е ова кај што тоа што се случува. Луѓе имаш тој тип на статус, на тој тип на луѓе. Затоа е реален ресурс исто како водата и воздух. Имал он колега на Yale, што бил професор, и нели во Америка кај нас се вика редовен професор, таму е tenured. На неопределен. Со катедра. Да. Мајка ми 15 години на полициска академија ја прегласуваа на Да, тоа бара. колку и да беше, не знам, ќе сгрешам на 2, 3, да. 5 години. И конечно задниото доби редовен професор. Јасно. На 8-9 години, разбираш. И овие се млади професори, им рекле као тој добил tenure, бил part-time на Yale и добил редовен професор, лупам, University of Indiana, Аха. негдека си. А, No name. Подобра плата, редовен и као сонот на секој професор. И вика ги одбив као. И му рекол као заебаваш, као дупло поише пари, редовен, нема, не ти гори више, готово, си решил живот. Па вика, нема тежина како Yale, века. Поише ми вреди да сум во Yale као part-time, со Да. дупло помала плата, него да сум таму редовен со дупло поголемо. Зашто? Зашто името на Статус. Yale извиканоста Ivy League school е. да. Не знам, Yale да Ivy League е. Да. Yale, Колумбија, Харвард и заборив шекој. И небитно. И Yale вика Ivy League school и тежина има поголема школата. Вика. И еве ти уште еден момент кај што трейда ресурс за статус. Друго е ти кој ќе кажеш јас сум редовен професор на University of Indiana. Топ. Јас сум part-time професор на Yale. Yale, а? Шо збориш бе? И одма, знаеш како луѓе во другачија те гледате да живуваат. Трейда ресурс. Трейда Што ресурс. е ресурс и ова? Ама буквално поголема плата Статус на одбива ресурс. на некој начин ја трейда. И имаш сега два типа на постигнување на статус. Преку доминација и преку престиж. Преку доминација е најчесто у светот на животните. Пример, Wolfpack-от кој ќе биде лидер и главен, мажите, нели, меѓу Алфа. себе Алфите која се се мерат Да. кој е алфа, лузерот кој ќе види дека изгубил, го подава вратот и традиција дека волците била овој или ќе го убие. Најчесто не, затоа што
работат во ПЕКС Да. и ќе му треба као војник и утре и го поштедува и го